Денеска се одржува традиционална манифестација од област на сообраќајот, Детски семафор за 2015 година, натпревар кој што се организира веќе повеќе од 50 години. Денеска учествуваат основни училишта од подрачје на општините Куманово, Липково и Старо Нагоричено, кои што всушност го сочинуваат и Општинскиот совет за безбедност на сообраќајна патишта Куманово. Учествуваат 12 екипи. Натпреварувањето се состои во два дела, теоретски дел со полагање на тестови, соодветни, нели, на возраста на децата, кои што се поделени во две групи. Мала група е пето, шесто и седмо оделение, голема група осмо и девето оделение. И практичен дел, значи вешто возење по соодветно подготвен полигон, вешто возење со велосипед. Инаку победниците од овој општински натпревар ќе учествуваат на регионалниот натпревар, каде што заедно со нив ќе има екипи од Кратово, Крива Паланка и Општинскиот совет за безбедност на сообраќајна патишта Ранковци. Првопласираната екипа од регионалниот натпревар ќе се стекне со право на учество на државен натпревар Детски семафор 2015 година во Скопје, кој што ќе се одржи на 31 мај. Инаку победникот на државниот натпревар ќе учествува на меѓународен натпревар од истата област, што всушност, нели, претставува поттик плюс и мотив повеќе да се ангажираат, да се подготват и да учествуваат што поголем број на ученици и училишта.